Некогашниот европски првак Олимпик на велодром во Марсеј ќе брка последната шанса за пласман во нокаут фазата од Лигата на шампионите. Противникот екстремно силен, Реал од Мадрид. На шпанците пак доволен им е само бот. Дуелот на велодром гледајте го во вторник во 20 часот и 45 минути на Канал 5. Надпреварот го овозможија Форд и PlayStation. Официјални спонзори на Лигата на шампиони.